Ајде, можеш, можеш. Таблицата само ти топри вода, ништо друго. Само таблицата ти вода. Вози, ајде, вози. Сега си под таблица вода, не си ни до таблица. Сега си до таблица. До таблица си мацку вода, не си поише. Хлопочко, еј. Вози. Е, сега ги провери чизми, или ми се извадија, или ми пуштија вода. Дамчо, да. И бани влезу вода, еј. Аве, процеса. Со заја, бе. Ово рече Никола, што за дела? Абе, ја ти реков дека е злабоко. Дай рикверс, дай, ај, зокоди напред, зокоди.